Благодарам, почитувана колешке, за репликата. Очигледно е дека се вложува во Министерството за внатрешни работи, тука нема збор. Се вложува во ѓезвиња за кафе, во фрижидери и така натаму, кои што се даваат потценувачки на припадниците на МВР. Не знам дали ја видовте онаа жална слика во Стрезимир, онаму каде што се отвори новиот граничен премин со Косово, па да видите каква е таму инфраструктурата. Дали знаете зошто седеа на масичка со столчиња? Оти позади камерите тоа не го сликаа, затоа што тие се платени да не го сликаат тоа. Позади таму се наоѓа една руина која што е во припадност на МВР, куче не е да влезе внатре. Куче не е да влезе. А на социјалните мрежи се гледа колку е инвестирано во опремата. Затоа што таму си бараат колегите помеѓу себе панталони 32-ка, мајца 46-ка и така натаму. Благодарам.